Денеска сме заедно со градоначалникот на Газибаба, мој драг пријател, во поддршка на акцијата која што организира општина Газибаба за обезбедување на основни намирници за сите, односно за што е можно поголем дел на нашите сограѓани од општина Газибаба кои што имаат и се соочуваат со потешкотии. Зборуваме за оние социјално најранливи категории кои што дополнително заради кризата со COVID-19 имаат предизвик да обезбедат основни намирници за своето секојдневно функционирање. Значи, ова е мал придонес од наша страна денеска. Не сметам дека со еден чин или со еден потег можеме да ги решиме тие проблеми, меѓутоа може да апелираме и до сите наши сограѓани, до сите и останати, еве, и во мое име, носители на јавни функции да се приклучат кон оваа акција и со својот личен пример да ги мотивираат и сите останати наши сограѓани, секој нормално колку што може во рамки на своите можности да даде придонес и оваа криза, меѓутоа и сето она што следи понатаму, нашите сограѓани кои што имале помалку среќа во животот да можат полесно да ја пребродат.